Претседателот на Џудо Федерацијата на Македонија Владимир Трапановски оствари дводневна работна посета на Нови Сад, Војводина, по покана од Џудо Федерацијата на Србија и Војводина. Претседателот на нашата Џудо Федерација беше придружуван од членот на Извршниот одбор Сашо Јанакиевски. Покрај присуството на првиот меѓународен турнир Меморијал на великаните, на кој имаше и претставник од македонските клубови, претседателот и членот на Извршниот одбор на Џудо Федерацијата на Македонија одржаа и други интензивни средби и состаноци со високи претставници на Српската џудо федерација. Работните средби се во насока на заемна идна соработка на двете федерации со цел подобрување на работата на Македонската џудо федерација во делот на усогласување на правилниците за работа на стручните комисии. Исто така, најавено е и договорено потпишување на меморандум за соработка помеѓу двете федерации, што ќе овозможи реализација на сите активности со една цел: унапредување на џудо спортот во Македонија на повисоко и поквалитетно ниво. Корист од соработката на двете џудо федерации ќе имаат и клубовите, меѓу кои и кочанскиот Гладиатор. Тоа ќе значи можност за учество на турнири и друг вид натпреварувања, како и размена на искуства меѓу нашиот и партнерски клубови од Србија.